Pali, Miško! Мој Мишко вози везани очи, оставај маска. Дете! Дај да проверам. Дете, отвори да видам. Може. Од ресорт, ту ресорт. Лека, полека. Има ли поубаво? Ја, од споро возење. Шо е тоа? Јурњава. Еве сеа полека, полека. Хајде да идеме да видиме сеа. Не брзај сега, не брзај. Полека како, желката како, полека, ама сигурно. Затоа они живеат по 200 години.